Србија заедно со Велика Британија со повеќе од 636.000 вакцинирани е меѓу водечките европски земји по бројот на дадени дози вакцина против коронавирусот на 100.000 жители, но во исто време е на чекор до заострување на епидемиолошките мерки, затоа што новите статистички податоци укажуваат на зголемување на бројот на нови случаи и хоспитализирани. Можно е кризниот штаб денеска да донесе одлука за целосно затворање на угостителските објекти, вклучително и рестораните во хотелите, бидејќи се покажа дека престојот на илјадници луѓе на Копалник и Златибор придонеле за скокот во бројот на заразени. Србија последен пат имаше трицифрен број на ново инфицирани на 2 ноември минатата година, поточно 802, за да достигне рекордни нови 7999 случаи на дневна основа на почетокот на декември и рекорден број на хоспитализирани, скоро 10.000 на крајот на годината, поточно на 27 декември. Членовите на кризниот штаб ги анализирале начините на кои се проширила инфекцијата во последните денови, а заклучокот е дека жариштата се полните хотели во зимските центри.